Едно лице почина, а друго се здоби со фрактури по телото, е црниот биланс од сообраќајната несреќа која се случи вчера на патот Штип-Велес. 75-годишната скопјанка е последната жртва на црната сообраќајна точка Свети-Николското село Кадрифаково. Во критичниот момент, автомобилот со скопски регистарски таблички, управуван од 51-годишен маж, излетел од патот и удрил во земјен брег. Со тешки телесни повреди, возачот и сопатничката веднаш се хоспитализирани во штипската болница. 2 часа по несреќата, жената им подлегнала на повредите, а возачот е надвор од животна опасност. Неприлагодената брзина и непочитување на сообраќајните правила и прописи се најчестите причини за ваквите несреќи, покажува полициската статистика. Најчести причини за случување на овие сообраќајни незгоди се конзумирањето на алкохол и неприлагодената брзина кон условите и состојбата на патиштата. Црниот тренд од лани продолжува и годинава. Од јануари до сега регистрирани се три жртви, а само за еден месец ова е втора жртва на патиштата во источниот дел од државата. Изминатата 2016 година имавме во делот на сообраќајот сообраќајни незгоди со последица човечки жртви, односно имаме евидентирано 18 човечки жртви. На местото на несреќата е извршен увид и се работи на утврдување на причините.